Добре дојдовте во Топ тема и натаму се усложнува спроведувањето на врските од договорот од Пржино. Посредникот и олеснувач во разговорите меѓу партиите Питер Ван Хоуте денеска предупреди дека ако во следните денови нема договор меѓу партиите, Пржинскиот договор нема да важи и во прашање се доведени и изборите до година во април. А од друга страна, специјалното јавно обвинителство и денеска не ги избра седумте преостанати обвинители од тимот на специјалната обвинителка Катица Јанев. Нова секако ќе се осврнеме во вечерашнава топ тема, но фокусот вечерва е кон едно друго прашање, а тоа е обидот за парламентарна контрола на службите за државна безбедност, на тајните служби, постапка која треба да биде нешто редовно, но во Македонија се чини е преседан. Еве што тоа не сува. Пратениците спремаат прва контрола на тајните служби, потрагите на прислушувањето или рутинска посета. Зошто тајните служби по 10 години решија да ги отворат вратите за парламентарен надзор, зголемена транспарентност или алиби потек? Како да се воспостави ефикасен систем на контрола? Да, тоа се темите во фокусот на вечерашната топ тема, а мој гости вечерва се господин Хари Локвенец, пратеник на СДСМ и председател на Комисијата за контрола на безбедностните служби. Ова е моја кратенка, инако има подолго име, за контрола на работата на Управата за безбедност и контраразузнавање и Агенцијата за разузнавање. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов и во старт да изразам благодарност. Прво за вашата покана, второ за интересот да се расправа за оваа толку суптилна и важна тема во граѓанското функционирање во оваа држава. И господинот Павле Трајанов, пратеник на Демократскиот сојуз, поранешен министер и член на истата Собраниска комисија. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Господин Локвенец, како шеф на оваа комисија би почнал со вас. Во најава е посетата на УБК, мислам во понеделник. Значи, една постапка која во парламентарната демократија треба да биде нешто сосема нормално, во Македонија е преседан. Не се има случајно во последните 10 години. Што очекувате? И сами кажавте дека последните 10 години немало контрола на Управата за безбедност и контраразузнавање. Јас одговорот би го почнал со мала хронологија. После враќањето на опозицијата во парламентот и суштинското конституирање на оваа комисија, ние имавме неколку активности. Во старт, посета на Агенцијата за разузнавање на еден безбедносен ризик за ситуацијата или ризиците со кои се соочува во овој момент Република Македонија. Покрај тоа имавме заедничка комисија на оваа комисија на која сум јас председател со можеби најдолго име во собранието, Комисија за контрола на работата на Управата за безбедност и контраразузнавање. И таа другата и Агенцијата има исто долго име. Таа има исто долго име. Комисија за контрола на прислушување. Да. Имавме заедничка средба на која што го разгледувавме заеднички состанок, инако од отворен карактер, на кој заедно со експертската јавност го разгледувавме извештајот на Прибе и сето она кое оваа држава треба да го направи, како одговор на основаните забелешки, кои ги има во тој извештај. Сведоци бевме, за и тоа што станува збор за отворена седница на констатациите од противната страна. Јас верувам дека вечерва беше поканет и представник на позиционата партија, која за интерес на граѓаните треба да знаат дека покрај тоа што опозицијата го има председателското место во оваа комисија, сепак мнозинство во Комисијата за надзор на службите го има власта. Да, ги немаме овдека, меѓутоа имаме дел од ставовите на нивните пратеници кои што беа кажани во таа расправа. Да бидеме попрецизни, што се вашите очекувања? После 10 години неприсуство или неправење контрола, неможноста да се направи контрола на оваа агенција, прво самото влегување е успех. Нешто кое ние го баравме и за кое што сметаме дека е почеток на еден подолг процес. Основната работа која би сакал да ја потенцирам е нашата заложба за суштинска посета или за суштинска контрола. Пред извесно време, пред неколку месеци,
Ние бевме сведоци дека една од овие комисии направи контрола во управата, меѓутоа стануваше збор за пиење кафе, за сликање пред камера и давање на изјава за координирани, синхронизирани односи помеѓу агенцијата и или управата и комисијата за контрола и надзор. Најважниот дел е подготовката. Како да се подготвиме како комисија, водејќи сметка дека станува збор за една суптилна проблематика. Нешто кое е многу важно да го направиме суштински, а не формално. Таа подготовка подразбира одредена методологија на самата посета. Таа подготовка подразбира добивање на одреден број на документи за начинот на функционирање и на агенцијата и на управата. Верувам, ќе ги разгледаме во текот на емисијата. Господине Трајанов, вие имате поголемо искуство и знање и познавање од тоа како функционираат овие служби. Што може да донесе ова контролна посета, а да не остане само проформа, како што... Ништо нема да донесе, вака, како се кажано. Знаете што, Агенцијата за разузнавање и Управата за безбедност и контраразузнавање извршуваат исклучително сложени задачи сврзани со безбедноста на државата. Значи, разузнавањето собира информации од политичка војна и друга природа, од странство, од другите држави. А контраразузнавањето треба да поприче првенствено разузнавачката активност на другите странски служби. Се разбира да спречи насилно уривање на уставниот поредок, поредок утврден суставот или пак да открива да сузбива тешки облици на организиран криминал. Нивните надлежности се дефинирани и тие се сложени операции кои што се изведуваат од страна на двете служби и треба да се води сметка за дигнитетот на овие служби. Тие треба да добијат подршка во извршувањето на своите уставни надлежности. Тука нема ништо спорно и мислам дека таква подршка имат од сите политички партии, од целиот парламент и од другите. Да, но во исто време се моќни механизми кои мора да имаат и контрола. И во сите држави тоа го има воспоставена цивилна парламентарна контрола. Таа контрола и ние ја воспоставиме со уставните промени посебно. Така да имаме ние формално правен начин како и на кој начин таа контрола се остварува, но сакам да направам споредба. Скоро никаде во светот нема сериозна суштинска контрола. Многу тешко тие се остварува контрола. Тие институции, тие служби се затворени и ако нема предходна подготовка, ако нема вклученост на експерти, значи потребно е да се подготви прецизна методологија. Таа методологија треба да биде најсилното оружје на парламентарните групи што ќе остварат увид или надзор над работата на Управата за безбедност и контраразузнавање или пак на Агенција за разузнавање. Што значи тоа таа методологија и двајцата ја споменате? Тоа ја го иницирав. Што значи тоа? Треба специјално да бидете обучени, да знаете во која книга да дзирнете, во кој оддел, во кое... Тоа прашање го иницирав јасно комисиската расправа. Бидејќи кога дојде предлога да се направи адкок посета, бидејќи таа беше димензионирана да се направи практично посета, али не да се навлезе во суштината на работата на дирекцијата на Управата за безбедност. И тогаш интервенирав дека мора комисијата да биде подготвена. Има право комисијата да вклучи експерти, но пред се самите треба пратеници да се подготат што и како увид ќе направат таму. Јас си предложив и сугерирав можно е да се видат информациите околу Комаровскиот случај кој што ги собрала Агенција за разузнавање и они што ги има Управата за безбедност и контраразузнавање, да се видат тие информации, бидејќи тука има многу коментари околу настаните во Куманово, како е можно безбедностниот систем на државата да колабира во овој случај и да имаме такви тешки последици по припадници на полицијата. Уште повеќе, председателот на државата да не знае дека има таква операција, да не биде вклучена армијата, бидејќи има механизам како се вклучува, бидејќи е загрозена безбедноста на државата, туку тој да отпатува во Москва.
наместо предходно да има седница Совета за безбедност, образовата. Да се случи ад хок потоа. Тоа значи дека ние сега, ако се оди во понеделник, треба да имаме точно што ќе гледаме. Да речеме, имаш идеја да се контролираат дали има одлуки за од судот тука и дали тоа ќе се поклопува со бројот на тие што актуално сега се прислушуваат телефоните или другите средства за комуникација. Ако најавите вие ваква посета, што ќе посетите, јас од сега ќе ви подпишам извештај дека управата за безбедност работи согласно уставот, согласно законите. Тоа не е посета, не е надзор над работата, ако не се добро подготвите и ако нема принцип на изненадување. Јас поинако би постапил. Но и јас би ги посетил. Смени во меѓувреме и мора да биде со најав. Да се тоа. Јас би посетил, би направил друго. И посетил вечерва сите телефонски оператори. Да видиме кои линии моментално се слушат. Вечерва, у 12 саатот, три работни групи посета. Една работна група во Центрот за оперативно техничко центар во МВР. Да видиме тие, да ги вкрстиме тие информации, дали тоа ќе излезе за нешто. И што е најбитно, ако немате вие предходна информација, секогаш има предходна некоја информација. За жал, тие информации се од доверлива природа, но секогаш, ако се постапува спротивно на уставот, некои од припадниците на службите се одважуваат и тие информации ги споделуваат. Тоа е надвор од нивната работна обврска, професионална обврска, да ги чуваат тие информации, но тоа се случува. Така да, јас затоа инсистирав да се предходно подготви една методологија, да се подготват пратениците, да добијат некакви стручни насоки, затоа што, освен јас што сум бил министер и подсекретар, што сум бил дел од тие служби скоро 25 години, знам система како функционира и знам дека тој е затворен, дека ваква парадна посета нема потреба да се прави такво. Таа треба да биде добро подготвена, да се направи суштинска контрола. Инаку извештајот ќе биде дека управата за безбедност или агенцијата за безбедност за разузнавање функционира сосема согласно сите законски прописи. Јас немам сомнеш сега во овој момент дека таа управа за безбедност не функционира согласно уставот и законите. Затоа што има таму промени и има коментари дека има обиди од некои неформални центри повторно да биде оваа служба ставена во функција на некакви политички, приватни или бизнес интереси. Мислам дека треба да одолеат на таквите можни притисоци и оваа управа да функционира така како што дефинирана нивната надлежност. Има многу конкретни барања, прашања за тоа што би можеле да истражувате и дали има методологија да се дознае тоа. Господине Луквенец, што е тоа? Инсистиравте многу и во расправата на таа методологија. Што значи? А од друга страна го споменувате и фактот дека во комисијата мнозинството го имаат и пратениците од власт. Тука постои ризикот, имајќи предвид дека досега, а и во текот на неколкуте расправи што ги имавме, тие воопшто не сакаат ниту да помислат на некаков сомнеш дека може би нешто незаконски се случува тука. Имајќи го в предвид тој нивен став, значи било каква подготовка може да биде пренесена до тие центри. Едно од барањата на директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање беше да помогнеме со нашите активности и ангажмани како би го вратиле угледот на Управата, толку многу важен пред граѓаните и пред целата држава. Јас би се осврнал прво на... Но угледот на Управата се должи на тоа што се случи на скандалот со прислушувањето, а за тоа... Враќањето на угледот на Управата може да се случи само со суштински, неформален. Неформална контрола на нејзиното работење, детектирање на сите аномалии и проблеми и на крај давање на извештај за вистинското функционирање на управата. Што се однесува до методологија, пред малку го спомнавте зборот методологија, а колегата Трајанов спомна одредено споредување на бројки. Нашата идеја беше да ги споредуваме бројките за минатиот период, за кои се дадени официјални извештаи, прво, како извештај на Управата за безбедност и контраразузнавање, кој е класиран документ,
и од друга страна извештајот на јавното обвинителство, поврзано со подигнувањето на мерки за следење, кој е јавен документ и исто така е доставен како извештај до Собранието на Република Македонија за сите години наназад. Првиот чекор, еве нека биде споредување на тие бројки. Кога зборуваме за методологија, сметам дека е илузорно да зборуваме за издржана контрола и посета на управата и на агенцијата, ако ние ги немаме прво. Сите процедури и протоколи за функционирање на соодветните институции, сите подзаконски акти, кои се интерен, внатрешен документ и на управата и на агенцијата. Кога веќе зборуваме за опремата за следење на комуникации, моето очекување е дека станува збор за врвно софистицирана опрема. Ако е така, дури и јас, како електроинженер и информатичар, доктор на технички науки, не се осудувам да тврдам и претендирам дека без предходна подготовка можам да направам успешна контрола на таа опрема. Баш заради тоа, беа побарани техничките карактеристики на целата опрема за следење на комуникациите, која е во собственост и на управата, и на агенцијата. И не само тоа. Еден обичен телевизор да купиме за дома, ние добиваме упатство за употреба. Добре, потребно ни е и конкретното упатство за употреба. Овај детал, последен спомнат, ама може би еден и од најважните. Ако сакаме, покрај интерните протоколи, кои се буквално во една таква важна организација, буквално за секоја активност која се спроведува во неа, важен е и начинот на функционирање или user manual, или упатството за употреба на опремата. Значи, сакате да бидете подготвени, да не бидете пренесени жедни преку вода. Има една работа само. Значи, имаме ние и друга комисија. Комисија која што би требало да биде многу постручна само за делот на користењето на опремата за следењето на комуникацијата. Така, да. Но оваа комисија поширока има право и тоа да биде. За нас е побитно, бидејќи има обработки, не знам, оперативни акции, обработки и така натаму, може да се погледна, да видиме за кои лица се водат обработки, кои се основите за воспостување, контрола на одредени лица. Може би е тоа поинтересно на и позначено да се види, бидејќи треба се направи целосна контрола како функционира оваа управа. Ако ние се концентрираме само на системите за прислушување, каде што има специализирана комисија, условно кажано, таа каде што мнозинство е опозицијата, натаму се подготвува нова комисија со широки областувања на парламентарна, анкетна или како ќе биде, која како што трнале мој работите тешко треба, да треба таа да биде да ги покрие увид на тоа кој наредил да се користи системите на МВР за прислушување, кој бил вклучен, кој бил корисник на тие информации. Да, има една огромна врска, што не значи дека и оваа комисија тоа прашање не може да го истражува. Еве, ние немаме извештај. Јас себе до сега имаме промена на Министерството за внатрешни работи, во Министерството имаме нов министер. Нема информација дека тој министер формила една независна работна група од експерти од МВР за сите овие прашања да ги расчистат. И мене беше нелогично комисијата собрана вака со ваков широк состав со заменици, членови да одеде во Министерството за внатрешни работи и да не ги пречека министерот за внатрешни работи. Тој исто така има одговорност за составите, не е само директорот на управата, сепак е тој подреден под министерот. Затоа што имаше нели најава дека ќе се избере нов министер и така натаму, и затоа јас инсистирав да се одложи оваа посета, да се подготви добро за бидејќи извештајот не можете вие да го направите во парламент, во парламентарна комисија, секогаш ќе биде одрес на бројките во таа комисија. Колку пратеници, ако опозицијата има мнозинство, таа ќе гласа за извештај што одговара. Ние не можеме да сватиме дека секој пратеник треба да подржи тоа што го видел, да рече да, видовме има недостатоци. Исходот за тоа реков во почетокот дека не очекувам да се подготви извештај што ќе биде дека реален одрес на состојбите, но значи сепак треба да имаме резерва, има таму промени, имаме нов директор кој што произлегува од редовите на Министерството за внатрешни работи и се надевам дека сега моментално таа функционира согласно нивните надлежностите, дека
тешко дека ќе најдете сега злоупотреба на системите за прислушување. Барам во тој дел. Но дали еве неколку практични прашања. Дали може со оваа посета да се утврди кои биле сознанијата? Еве, ќе почнеме од примерот прво вие што го посочивте околу акцијата во Кумано. Што е тоа што го имала УБК? Дали можете да дојдете до тие материјали? Како е постапувано со тие материјали? Зошто на тие луѓе, ако биле следени, им е дозволено да дојдат до сред Куманово и така натаму? Дали има инструменти тоа да се утврди? Тоа би било правата надлежност на... Кога имаме ваков настан од огромни размери за стабилност на државата, тоа е првенствена врска на оваа комисија, на другата нека се занимава со прислушувањето. Може да ги разгледа сите документи, бидејќи се работи за класифицирани информации, тие што учествуваат во увидот морат да се држат до законските норми, да не ги тие пренесуваат на неповикани лица и така натаму. И тоа, ако се направи, тоа е практично своевидна парламентарна истрага како и на кој начин функционира овие две служби, разузнавањето и контрразузнавањето во овој конкретен случај, и може би тогаш ќе се даде одговор каде се пропустите направени. Затоа што јас сум сигурен дека ако беше многу подобро подготвена целата операција, бидејќи имаме и експерти, и доста обучени, врвно обучени припадници на службите, на полицијата, посебно елитните единици, ако се вклучија и армијата, волците и другите структури, мислам дека можеше без таа ризична операција, никој не вика дека нема ризик, но можеше, мислам, да се намали опасноста по припадниците што беа вклучени. Тоа е моја проценка, но за тоа сепак може да се направи на добра анализа. Се разбира дека службите засега, според комуникациите и Агенцијата за разузнавање и Управата за безбедност, нивните директори покажа отвореност и интерес за повеќе прашања, да се разговара, да се преземат одредени активности што ќе бидат во функција на надминување на некои слабости кои што се пројавени во работата на службите. Господин Лаквенец, очекувате, ова е првото прашање, вториот аспект ќе биде прислушувањето, еве околу овој сегмент кумановската акција. Очекувате ефикасност, очекувате да допрете до суштината, до сршта на документите кои стојат во архиви, компјутери или не знам каде? Ние веќе имавме една посета на Агенцијата за разузнавање и во текот на брифирањето за безбедносните ризици со кои се соочува Република Македонија, ја добивме информацијата конкретно за случајот во Куманово и во Диво Населје, дека Државниот врв ги има навремено добиено сите информации со кои располага Агенцијата за разузнавање. Овде се отвора прашањето за начинот на одлучување, начинот на собирање на сите податоци. Тоа е делот кој предпоставувам дека колегата Трајанов ќе го отвори покасно, околу функционирањето на собирањето на податоците од разузнавачките агенции и од сите извори, нивната дневна обработка, за да може да се реагира. Ни Агенцијата за разузнавање, нити пак Управата за безбедност и контраразузнавање реагираат и извршуваат активности по донесена одлука која треба да ја изврши Бирото за јавна безбедност или некоја од другите извршни сегменти во извршната власт. Нивно е собирањето на податоци и информации кои со кои го брифираат Државниот врв. Најважно е дека тоа е случено. Може би прашањето треба да го дигнеме едно ниво повисоко, зошто не е реагирано и зошто се реагирало на ваков начин. Вие го спомнавте посетата на председателот на Москва во еден момент во кој што исклучително важен и проблематичен момент по однос на безбедноста на Република Македонија. Од друга страна, свесни сме дека разузнавачките служби се столбот на националната сигурност во една држава. Независно дали станува збор за Агенцијата за разузнавање или Управата за безбедност и контраразузнавање. Баш заради тоа, нашата желба е да направиме интенција, да направиме суштинска контрола врз нивното работење, за да можеме да ја утврдиме фактичката ситуација врз нив. А уствари, со овај наш моментален ангажман и овие активности во последниве два месеци, кои се исклучително и многу, многу бројни, а верувам дека и квалитетно сработени и на крај ќе бидат ефективни,
Ние всушност, како опозиција во овој момент, а јас како представник на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, сакаме да покажеме еден нов начин на функционирање. Легитимно функционираме и се бориме до следните избори за после нив да бидеме власт во оваа држава. На овој начин, сега, со пример, вистински покажуваме како се однесуваме во овој момент за истаков однос, не само спрема контролата на агенцијата и управата, туку и спрема многу други контролни механизми кои оваа држава треба да ги има како би се контролирало. Другите се менуваат кога доаѓаат на власт, тоа ќе треба да го потврдите. Господине Христов, простете што ве прекинувам. Баш заради тоа, ние инсистираме во овој меѓупериод од неколку месеци до следните избори да се договорат сите контролни механизми кои би требало да ги има оваа држава на системско ниво, како овие аномалии во функционирањето на власта не би се случиле и не би се повториле. Ова не е комисија чија што директна надлежност е прислушувањето, но може ли да се влезе во трага и на прислушувањето? Кој слушал, како слушал, објаснувањето сега е повторно, ќе ја слушнеме таа изјава за кратко на еден од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, дека тоа биле поединци и така натаму, се шпекулира дека се дел од податоците се бришат, се менуваат дури цели сервери. Може ли да се влезе во трага и на сите тие информации? Да. Може, преко ме, ако се подготви добро работната група или целата комисија, ако се вклучат експерти кои што ја познаваат методологијата на функционирање на овие системи, се разбира треба соработка со вработените во оперативно-техничкиот центар, соработка со операторите, телефонските оператори и да се добиат, неустрано кажано, разумешки информации од преку разни канали, за да точно да се утврди евентуално каде се пропустите или каде се кријат некои од работите што биле користени или стекнати со злоупотреба на системите. Инаку кога сме тука, Република Македонија, сега го отвориме тоа прашање из расправата на овој комисија, дека имаме потреба од Совет за национална безбедност, кој што ќе ги собира сите разузнавачки информации од неколку институции. Воена разузнавање, не знам, финансиско разузнавање, Управа за безбедност и контрразузнавање, Агенција за разузнавање. Не е спорно дека тие функционират и собират информации. Се трошат огромни ресурси, се вклучени околу собирање тие информации. Тие информации стигнуваат до државниот врв. Јас сум сигурен, знам тоа од искуство, дека некој од нив не ги ни чита тие информации. Тие се посебно најмногу оптеретен претставник на владата. Може би претставник на парламентот има повеќе време, претставник на државата уште повеќе време има. Но тие дневно ги читат како информација. Значи, проблем е, треба да постои еден совет од експерти со кој што ќе раководи авторитетна личност, дневно ќе ги собира сите, ќе ги анализира и ќе дава проценки и насоки која институција што треба да направи. Ако така функциониравме, ние немаше да ни колабира системот за безбедност во Куманово. Да имаме таква ситуација. Така да тоа сега ни сите овие расправи меѓу партиски обвинувања, политички маркетинг што го прават претениците, се подготвуваат да бидат на повисоко место на листите, бидејќи се подготвуваат, нали, можни предвремени парламентарни избори. Така да тука има и многу маркетинг, има меѓусебно обвинување. Значи нема, ние да, но не можеме. Има и сосема различна диоптрија за тоа што треба да работите како претеници. И јас тука предлагам тука да ја слушнеме изјавата на претеникот на ВМРО-ДПМНЕ господинот Сасов. Верувате, како владеачко мнозинство, ние сакаме да дојдеме до вистината. Ние сакаме да дојдеме до дното на овој проблем. Бидејќи јас сум лично убеден, а за тоа постојат и факти, дека ова е дело на поединци, вработени во правата за безбедност и контрразузнавање, кои што злопотребувајќи својата службена положба и дејност, неовластено следеле огромен број на политичари, јавни личности, медиуми, новинари и така натаму. Ако го погледнете обемот на материјали со кој што наводно ги поседува опозицијата, ако погледнете кој е следен
и во кој период. Тоа се јасни индикатори дека овие информации може да се предмет на странска обработка. И тоа ќе го кажат сите експерти од безбедноста кои што се занимаваат со оваа проблематика. Зоран Заев е мал проблем за Македонија и тоа што тој ги поседува овие информации. Мојот реален страф, почитуван господине, е што правиме ако овие снимки, а лично сум убеден дека се и во раците на грчката служба, и во раците на бугарската служба, и српската и албанската. И пошироко. Опозицијата постојано се повикува на извештајот на Прибе. Постојано се повикува на извештајот на Прибе. Па токму во извештајот на Прибе вели дека оваа комисија треба да појде во надзор. Тоа беше претеникот на ВМРО-ДПМН Павле Саздов и ова е таа различна диоптрија околу тоа што треба да прават претениците и на кој начин. Значи, тука повторно ги имаме, се враќаат во игра странските служби, меѓутоа, дури и да е така, дури и да се прифати таа верзија, никаде го нема прашањето за одговорноста на челниците и на УБК порано и на МВР да ги спречат во тоа. Знаете што? Како во такви услови ќе дојдете до резултатите за кои што вие... Овие се политички изјави. Изјави кои што се во функција на заштита на владата, на власта. Да, но и господинот Саздов е член на комисијата, а со односот е владиното мнозинство има поголеми членови. Значи, можна е варијанта вие што и да откриете тоа да не биде изгласано и ние никој за тоа да не дознае. Значи, ние ќе имаме за истата работа два увиде и ќе имаме два различни извештаи. Едниот извештај кој што ја води комисијата господинот Луковенец ќе биде дека се е нормално, а другиот извештај кој што ја води комисијата што ја води Мисовски, таму ќе има нерегуларности. Значи немаме ние изградено однос према вистината, према фактите. Ние имаме само политички интерес да се штити партијата, да се штитат интересите на партијата, личните интереси, да се заштита некој за да не се поведе постапка за политичка одговорност. Парламентот не функционира како вистински парламент. Јас би сакал обратно да биде власта, независно парламентот да направи вистинска контрола на начин што ако се утврдат факти, сите пратеници да застанат за таа работа. Тука тоа не може да се случи. Тогаш, која е целта на оваа контрола? Не само која е целта, току дали воопшто ќе биде успешна? Дали ќе се помртнат работите? Со сите овие недостатоци, работите ќе се раздвижуваат и ќе се води сметка. Затоа што јавноста е најголем судија за овие процеси. Големото, или ако сакате, за Дувло или некои други состојби што беа, кога беа презентирани во јавноста, е ова прв пат, значи некаде четврти пат се презентираат вакви сензитивни информации. Јавноста не може да ја разубедите. Јас сакам само еден сегмент. Масовното прислушување што беше организирано од страна на Министерството за внатрешни работи 2001 година кога се тоа разоткри. И тогаш имаше негирање, тогаш имаше кривични пријави против Министерството за внатрешни работи, еден директор во оваа оперативна техничката управа. Преседателот ги амнистираше од одговорност на државата. Меѓутоа, новинарите тужеа и државата падна на суд. И тука има една чудна работа. Тогаш судот ги прифати овие нелегално стекнати материјали и докази. Сега судот вика тие докази не се докази, стекнати се на незаконит начин. Така да, тоа е исто така многу важно прашање. Но таа е друга тема. Време за различни потреби. Ако се одважат претениците сите да не манипулираат, да не ги користат медиумите за манипулација, тогаш ќе работат во интерес на државата. Не може да градите вие држава, правна држава, да владае правото, ако вие упорно тврдите нешто што не се случило и ги убедувате граѓаните и ги користите средствата за информирање, за манипулација и убедување на граѓаните. Тука е голем проблем, но ќе видиме како да се движиме на тоа. Како во вакви услови да очекуваме дека ќе продуцирате резултат? Прво, мене ќе ми беше многу подраго ако ова изјава или нешто слично господинот Павле Саздов ја дадеше овде,
пред сите нас и пред македонската јавност. Тоа се условите, немаме ги одбиваат сите поукани за учество во... Само уште еден аргумент плюс за нивниот однос и према јавноста, меѓутоа и за односот на Министерството према Собранијето, јас верувам дека и за тоа би зборувале малку подоцна. Станува збор за безбедносно најсензитивна институција. Управата за безбедност и контраразузнавање. Никој досега не спомна за безбедносните протоколи внатре. Се уште се обидуваат да им помине тезата дека некој од внатре, без никој да разбери, успеал години наназад, десетици илјади македонски граѓани, да ги прислушува и истите податоци да ги пласира некаде на страна. Жална е оваа Македонија, ако е тоа вистина. Ако дозволивме да имаме таква неспособна власт, која се обидува да изгради култ на личност према самите себе, народот да се плаши и при спомнувањето на нивното име, а камо ли при нивното појавување, се покажа дека не знаат да владеат, дека немаат ни систем, ни знаење, освен собствените лични интереси поврзани со тоа. Како во такви услови тоа... вие ќе продуцирате извештај? Самиот на почетокот рековте дека мнозинството е мнозинството во комисијата е од мнозинството парламентарно. Извештајот е една работа, а аргументите и сознанијата кои би ги стекнале внатре се сосема нешто друго. Верувам дека може да се најди форма која нема да ги класифицира тие податоци, како не би се загрозила националната безбедност на оваа држава, нешто за кое безразумно сме обвинувани изминатиот период и истите да и бидат пренесени на јавност. Во продолжение по кратката пауза за реклами за тоа какви реформи понатаму се потребни во службите за безбедност и пред се што значи наедна неочекуваната транспарентност на новиот шеф на управата за безбедност и контраразузнавање. Останете со нас, се враќаме по рекламите. Пратениците Павле Трајанов и Хари Локвенец, членови на Собраниската комисија за контрола на безбедносните служби, се мои вечерешни гости. Пред да поминеме на прашањето околу потребните реформи на кои што инсистира и се инсистира и во извештајот на Прибе, сосема на кратко и од двајцата. Очекувате ли одговор на прашањето кое е очигледно според оваа изјава на господинот Павле Саздов, пратеник на ВМРО ДПМН, се уште е актуелно и веројатно ќе се најде и повторно на агендата на вашата работа, а тоа е кој прислушува? Странски служби или нашите? Странски служби може сега да не прислушуваат и да продолжат. Ако има механизам и наша држава, меѓутоа ние сме со послаби ресурси и ние имаме право да прислушуваме, да собираме информации на разни начини, така да тоа не е спорно, но во овој случај се работи за користење на системите за прислушување на Министерството за внатрешни работи. Тие системи се злоупотребени за масовно кршење на основните човекови права и слободи и тоа прашање мора докрај да се расчисти, да се понесе и политичка, но и кривична одговорност за сите оние што на овој начин ги злоупотребили системите, навлегле во приватниот, интимниот живот на голем број на граѓани, се разбере дека се прислушувани носители на јавни функции. Тоа јас сум сигурен дека ќе се расчисти. Ке има само една сила ова и она другата комисија да го направат тоа? И третата анкетна што треба да се формира или? Анкетната комисија тоа треба многу детално да го истражи. Таа да биде компонирана од луѓе што ќе се одважат над партиските, нема да водат сметка за партиските интереси, никога да не штитат, да вклучат експерти. Само еден сегмент, колку што имаме неофициални информации, Deutsche Telekom направила контрола на тоа дали T-Mobile е вклучена во сите овие процеси. Официално истрагата се уште во тек. Да, истрагата во тек, но неофициално потврдуваат дека оние броеви што се веќе објавени, дека прислушувањето се одбивало преку операторот и линиите биле влечени према Министерството за внатрешни работи. Тоа е доволен сигнал дека сите тези за странски сили, странски служби отпаѓаат. Целокупната
генератор на оваа криза нашите сили, внатрешните сили и состави, и тоа треба да се расчисти, и мислам дека на добар пат сме да се расчисти. Дали сега или покасно, тоа ќе биде расчистено и ќе бидат потврдени тезите кои што јас ги застапував веднаш после објавувањето на овие информации во јавност. Дури се знаеше тоа во септември месец минатата година, че ова време веќе се знаеше дека СДСМ располага со информации од разговори, прислушување преку Министерство за внатрешни работи. Уште во септември, пред да биде објавена таа средба на Заев Груевски, веќе тоа беше провалено. И новинарите знаат дека веќе има нешто кое се подготви и ќе биде објавено. Сведоци сме на во изминатиот период од врвните личности во оваа држава на разноразни сценарија кои беа бесрамно и објавувани, ама и ретерирано после нив. Верувам дека и последнава изјава на господинот Саздов за кратко време ќе биде побијана од нивна страна со некаков нов, со некаква нова закана или нова теорија, која ќе се обидат да ја прикријат предходната. Да не се враќаме назад од приказните за странски служби, за комбиња, за репликат на базните станици и се останато, кое во тој момент можеше да биде некакво зацкривање на голата вистина. А тоа е дека прислушувањето со олкав голем обем и олку долг период на прислушкување може да се случи само внатре во управата која ги раководи тие технички средства кои ги има државата на располагање. Верувате дека како председател на комисијата ќе изготвите извештај во кој базирано на наоди, аргументи и факти ова ќе биде заклучено и изгласано во собранието? Овде имате две прашања. Првото прашање е дали ќе обезбедиме наоди и аргументи со кои ќе го потврдиме нештото. Баш затоа, за да ги обезбедиме нив или да се подготвиме, да имаме минимум можност да ги обезбедиме, ги баравме овие предуслови. Со колегата Трајанов ги нарековме методологија, меѓутоа со сите потребни информации и документи кои се необходни за квалитетна подготовка. Да се обидеме да стигнеме до квалитетни аргументи. Јас ве уверувам дека ако ги имаме аргументите, ако стигнеме еднозначно до нив и никој не може да ги побие, не сум убеден дека некој ќе се охрабри да побие таков докажлив, мерливо докажлив извештај, поврзан со одредени активности. По 10 години се случи прв пат директор на УБК да се појави во собранието. Тоа е новиот директор, господинот Лјупчо Андоновски. Не знам дали ова проформа или нешто се менува под притисок на аферата прислушување во службите, меѓутоа најави концепт за реформи. Во извештајот на Прибе дадени се неколку сугести, сега се бара некакво одвојување на опремата, разграничување на ингеренциите меѓу сите служби кои што ја користат таа опрема. Кој концепт според вас е најоптимален? Тоа што сега произлезе како концепт за некакви реформи и промени, мислам дека тоа не е доволно. Тие се изнудени некакви реформи. Реформа прво треба се подготви за закон за основите на системот на безбедност на Република Македонија, каде што веќе спомнав да се на едно место сливат сите безбедностни информации. Втора работа. На нас не ни се потребни сега повеќе оперативно-технички центри, каде што ќе се слушаат разговорите, ќе се контролираат или ќе се пресретнуваат информациите од телефонски разговори, интернет и друг начин на собирање преку системите за прислушување информации. Сум за тоа да се направи еден оперативно-технички центар кој што ќе дава услуги за сите, директорот да биде личност кој што ќе избира парламентот со две третини и кој што ќе има силен авторитет. Не може да се вклучат системи за прислушување ако нема одлука наредба од судија. Јас бев во целата процедура против тоа да се симне нивото на инспектор да предлага прислушување, па тоа да одлучува судија во предходна постапка, и тоа се расшири сега. Тоа е масовно, имаме ние разводенето е со имаме немаме контрола на овие се.
Управа за јавни приходи може да прислушува, Царина, Царинска управа, Финанска полиција, Биро за јавна безбедност, Агенција за разузнаване, таа не може внатре, али може да користи такви системи ако имаме за суверени информации од странство. Не знам, Управата за безбедност и контраразузнаване, но сега, знаете што се направило? Јас кога бев министер, таа управа стави под моја контрола. Началникот и директор на таа управа директно да ми одговара на мене. Сега повторно ја смениле таа управа да биде во рамките на управата за безбедност и контраразузнаване и сите сега што барат тука да се користат тие системи. Се оди преку. Ама има увид управата за безбедност и контраразузнаване. Тој началник може да го информира директорот за сите информации од Царина, управа за јавни приходи, да ги деконспирира практично сензитивните информации. Таков монопол нема никад во свет. Тоа не е можно така да функционира. И сега да прават некои предлози кои што апсолутно нема да значат подобрување на состојбите, да се тоа расшири на секаде да биде или не знам да има управата за безбедност и контраразузнавање еден систем, па другите други системи, па ќе биде хаос. Тука само еден оперативно-технички центар, такви има веќе искуство во сите овие држави, транзицијски држави, кои се уште немаме искуство од парламентарна демократија или демократија во целина, ни фали тоа. Во некои држави, знаете, тоа е незамисливо да се злоупотребува тие системи. Добре, масовно. Тоа и посебна дебата, бидејќи концептот е на вистина специфичен. Кој е вашиот коментар на ова првична идеја предложена од новиот директор на УБР? И специфичен, и строго професионален. Меѓутоа, ако се водиме од основната премиса дека нам како на држава ни треба силна, мојкна, ефективна Управа за безбедност и контраразузнавање, која ќе биде столбот на националната безбедност, тогаш треба да одиме во таа насока со една многу важна додавка. Да ја исклучиме секоја можност за злоупотреба на истата и да ги поставиме контролните механизми, како не би се повторило ова кое се случуваше, не сакам ни да помислам и да речам ова што ни се случува во овој момент. Сакајќи да ги релаксирам граѓаните на Република Македонија, водејќи сметка дека широко градо сме повикани од директорот и управата на Управата за безбедност и контраразузнавање да извршиме инспекција на нивното работење. Во секој случај, сметам дека една широка професионална дискусија во која ќе се вклучи и граѓанскиот сектор и сите стейкхолдери, заинтересирани страни, а всушност сите ние сме заинтересирани страни за функционирањето на една ваква важна управа во државата, сметам дека ќе се изнајде најдоброто можно решение. Има една работа повисоко. Се обидуваат реклами да одиме управата за безбедност и контраразузнавање, агенција за разузнавање да ги спојат, да води, да ги раководи една личност. Тоа е монопол на моќта на информациите. Концепт го имавме, па ги развојме. Затоа тоа е неприфатливо. Темата за моделот на реформите е многу поширок. Одиме со уште една пауза за реклами и се враќаме со завршните зборови. Пред крајот сме на вечерашнава топ тема, а за крај последното прашање до моите вечерашни гости околу кризата со исполнувањето на договорот од Пржино. Господин Локвенец, може би не е договорот мртов, но е во клиничка кома. Слушнавме сериозни предупредувања денеска од посредникот Ван Хоуте. Ако се одлагаат датумите, нема избори. Кој е коментарот на СДСМ денеска? Се воздржавте од официјални реакции на... Реалноста е дека во оваа фаза тешко дека можеме да кажеме дека договорот е се уште во сила. И тоа е реалност. Нашата конструктивност и посветеност кон имплементација на јунско-јулскиот договор од Пржино беше докажана на лице место, на терен, за време на самите преговори. Лесно ми е кога зборувам со новинар и представник на медиумите, спремни ли сме заедно, јас и вие, во моментов да направиме компромис за медиумските слободи, надвор од онаа дефиниција на европските норми? Убеден сум дека не, мислам дека излишно е и прашањето. Свесни сме во овој момент, сите заедно, целата македонска јавност гледа дека Груевски и групата околу него на секој начин се обидуваат да го спречат спроведувањето на процесот
кој на крај води кон нивно обезвластување и нормално барање на фактичка одговорност за сето она кое се случило во државава. Тука сакам да го спомнам само примерот со министерот за внатрешни работи и неговото вистинско функционирање, а ни се случува неколку дена наназад. И примерот со специјалниот јавен обвинител и можноста истиот да функционира на начин кој ќе произведе вистински резултат. Сосема, на крај рековте, сите опции се отворени, но денеска не најавивте ништо, давате уште шанса за договор? Сигурно. Ви благодарам. Дозволете ми уште една реченица. Само кратко го една реченица, на вистина. Сигурно ја даваме шансата за продолжување на договорот, меѓутоа ја само ја даваме шансата, не зависи од нас. Ние сме последните кои сакаат оваа ситуација да биде изместена. Меѓутоа, во интерес на граѓаните и државата, во овој момент сите опции се отворени. Господине Трајанов, кој е ваше коментар? Од коментар е, имаме шанса за 2-3 дена да партиите што преговараат или генераторите на кризата во Македонија, ако сакат да продолжат да преговарат тоа, да го направат пред камерите, за да видиме кој го обструира овој процес. Ако нема договор, тогаш мислам дека треба се формира преводна влада и да се оди на предвремени избори, да се распушти парламентот. Нема друг излез. Државата е во агонија, во хаос. Предолго трае оваа криза. Ние кризата треба да ја решиме ако водиме сметка за нашите национални и државни интереси. Воспротивно, ќе се судрат двете спротиставени страни, ќе имаме нереди, ќе имаме хаос во државата и тоа мислам дека никој не го посакува. Преодна влада, распуштиме парламентот за 60 дена избори и да ставаме точка на оваа криза. Ви благодарам и на двајцата што вечерва бевте мои гости. Почитувани, благодарам за вниманието. Утре со вас во истиот термин во топ тема е Александар Чомовски. Пидете и натаму со Телма.